ни македонскиот клуб во Благоевград. Меѓутоа, нема никаква реакција. Дали со ова тие, немаше реакција од бугарската страна, зборувам. Па не. Дали сега ова се ги гледате како двојни стандарди или некакви европски вредности како што ни ги продаваат, што ние ќе треба да ги превземеме и да ги научиме? Не, не, не. Нашата реакција, осудувањата на, нели, официјалните власти осудија демолирање на клуб и мислам дека нашите власти покажаа цивилизациско европско ниво. Иако јавноста не го поддржува тоа. Не сакаат да се извиниме ако се искрши клуб во Охрид или во Битола, ако се запали и така натаму. Меѓутоа, ни покажа едно ниво и мислам пораката дека беше пратена на Брисел. И Брисел нека гледа. Затоа ви велам јас. Проблемот не е наш. Проблемот е на Брисел. Се да им пратиме таму. Сите топки што ќе дојдат, ова, што ќе ги шутираат од Софија према нас, ние само да се потргнеме или со глава да ги пратиме у Брисел. Таму нека ги решаваат. Затоа што ова станува европски проблем. И ние немаме потреба да осеќаме ни комплекс на помала вредност, нити нешто да се докажуваме. Се што требаше да се направи, се направи. Сакаа клубови, ем клубови, не навредуваат со имињата, истакнато е. И им ги искршија, се извинивме. На нас ни го искршија, не се извинуваат. Еве, Брисел нека гледа. Вака кога ги набројуваат, искрено малку смешно ми доаѓа.